Kad je pod Gotlova gospodin Boboja Bentovski. Braća i sestri od Bitola, Sevitan Bokovska Stepka, rodena od Presna. Privremeno živeam v Čikagu. Osjećam... Osjećam golema vozbuda v moja duša, nema da mi verujete. Kolkava je ova moja sreća, što možem da ve pozdravam od moje ime i od imeto na naši iseljenici od sad. I da li posakam golem uspeh so mojava makedonska čistina za jedno blagorodno djelosti što god obstanala niz vetrometite na nizinoto gordo dostojnstvo stremeš što označuva pat za krajna pobjeda. Braća i sestri, vije site ne me poznavate. Potekno vam od prespa kako što naglasi u početokot, se vikam Popovska Stepanka. Во името на овој светол ден, кога сега се формира, вамарал дапамана е, кога овие светли слова, секогаш низ времето и просторот низ рачеле пат, по кој треба да одиме, да ја запреме крвта од распрчена во живо македонско тело. Сакам лично пред сиве вас да си дадам една одишка како извинување за едно моје живење како инспирација. Се прашувам, што сум направила како просветен работник за 33 работни години? Сум воспитувала генерации со програмите што ни беа сервирани од страна на факторите. А ние не можевме и покрај нашите отвори во смисол што во нас имавме некои наши македонски сознанија. Бевме репресирани. Не смееме до крај да ја кажуваме македонската вистина. Затоа се извинувам пред моите генерации. И ако има еден присутен, да ги пренесе на сите.